Финишира изградбата на автопатот Демир Капија – Смоквица, едно од најголемите градежни достигнувања во земјава. Ова е видеото објавено од грчката компанија Актор, изведувач на градежните работи. Изградбата на автопатот Демир Капија – Смоквица е во должина од 28,2 километри, а инвестицијата е 217 милиони евра, пари обезбедени од буџетот и ИПА. Целата траса е комплетно асфалтирана. Автопатот е граден со шест ленти, односно по три ленти на двете страни. Има вкупно шест мостови, два тунели и еден мониторинг центар за контрола и безбедност во сообраќајот. Ова претставува нов автопат, изграден по сите меѓународни стандарди, а со изградбата на овој дел целосно ќе се заокружи коридорот 10 на ниво на автопат. Останатите автопати кои се во изградба се Миладиновци – Штип, во должина од 47 километри, а вкупната инвестиција е 206 милиони евра. Кичево – Охрид е во должина од 57 километри, а вредноста е 374 милиони евра. Делницата Смоквица – Гевгелија е во завршна фаза, во должина од 10 километри, а вредност на инвестиција од 4,2 милиони евра. Делницата Неготино – Демир Капија е во фаза на реконструкција, во должина од 8,8 километри, а вредноста е 4,9 милиони евра. Делницата Куманово – Миладиновци е во завршна фаза, во должина од 23 километри и вредност од 5,1 милион евра. Автопати што ќе почнат да се реконструираат се Миладиновци – Куманово, во должина од 22 километри, инвестиција од 7,8 милиони евра, Велес – Градско во должина од 20 километри и проценета вредност на 1 милион евра. Автопати кои се во фаза на проектирање се Гостивар – Кичево во должина од 42 километри и Скопје – Блаце во должина од 13 километри.